За месец август ќе бидат укинати квотите во аптеките во регионите на нашите туристички места во Охрид, Струга, Дојран, околината на Гевгелија и регионот на Ресен. Тоа значи дека за секој лек кој што ќе биде издаден на рецепт, рецептот ќе биде реализиран од страна на Фондот за здравствено осигурување. Во овие туристички места со години наназад имаше голем недостаток на лекови заради големата флуктуација на бројот на луѓе кои што циркулираа во овие региони и жителите на токму овие градови и региони многу рано во месецот се соочуваа со недостаток на лекови и затоа се одлучивме за една ваква мерка, односно ово укинување на квотите да започне токму во нашите туристички градови. Станува збор за прв чекор во практично ослободување на квотите, либерализација во овој дел кој што ќе важи веќе следниот или месецот после тоа. Тоа е работа која што се регулира не со закон, ниту со устав, туку со правилник во рамки на Фондот за здравствено осигурање. Токму тоа фондот го смени овој утрово и затоа ние ќе имплементираме оваа мерка, заради тоа што, како што реков, со години наназад беше најголем притисокот токму во туристичките места. Луѓе од целата држава доаѓаа таму и на некој начин ги трошеа лековите од квотите на жителите на тие региони. Во исто време сметам дека е мерка со која што ние ќе видиме како тоа ќе функционира, не важи само за градовите, туку и за околните места во тие региони, така да мислам дека ќе има една прилично јасна слика како тој механизам, мерка ќе функционира на територијата на цела држава и понатаму.